Средното општинско училиште „Ванчо Пркја“ ја испрати 50-тата јубилејна генерација, генерација која созреа со мобилната технологија, генерација која е сведок на големи општествени и политички промени, која го тестираше екстерното и која допрва треба да биде столп кој треба активно да се вклучи во создавањето на македонската иднина. Шармот на младоста кој го носеа 144 матуранти од Виничката гимназија го наполни училишниот двор, но дождот го скрати дефилето по главната улица која го чекаше цела Виница. Стилот и гламурот кој го промовираа нашите ученици веќе се раскажува, бидејќи матурските прослави чекаат место повеќе по рестораните. Но што ќе раскажуваат нивните класни раководители кои 4 години ја оформуваа едукативната страна на нивните личности? Генерација која што е релативно солидна, генерација која што ќе се памети по активностите кои што ги имаше со хуманитарните акции, со Црвениот крст, успешните спроведени проекти. Бидејќи тие со своите знаења, способност и самоувереност ни покажаа на нас професорите, а воедно на нивните родители, дека се спремни успешно да одат по испит. Кон одбележувањето, честитките стасаа од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ при Општинскиот комитет Виница со делење на ружа и символична порака ја испрати 50-тата генерација од Средното општинско училиште „Ванчо Пркја“ Виница. Имајќи го во предвид начинот на одбележување и трошокот кој го прават родителите, матурата дефинитивно ги засенува дипломите, магистратурата, па и прославата на докторатот.